Како претставник на тутунопроизводителите, Игор влезен во оган кој самиот се нафате и цела компанија околу него без никаква надокнада. Па повели, господине Менде, откажи се од својата награда годинава и поклони му ја на тутунарите! И ве замолувам, одиме до крај. Јас сум Флоре Груевски од општина Могила. Се предлагам како нов член на иницијативниот одбор кој во иднина ќе ве претставува заедно со Игор, со Сашо, со Тони и со другите. Дали се согласувате? Да! Игор, јас самиот се предложив, ако ме прифатиш во екипата, ви благодарам многу, а наша борба ќе биди, моја иницијатива ќе биди. Ако сакаме да оди напред линијата, да се Дозволи. Не, не, дозволи, изволи. Наша борба треба да биди сложно, единствено. Да, ако сакаме да постигнеме реална цена, договор со откупувачите, со министерот, со нас, со вас, четврта класа да не постои на вагите. Од трета нагоре. Така е. И тога ќе добиеме цена ние од 180 и 200 денари. Ви благодарам. Значи, ќе ве замолам сите. Има колона до Кавадарци. Станува збор за три со асфалт. Ќе ги пропуштиме само нив. Ништо, бе! Нека има колона до Кавадарци. Никој! Никаков! Никој нема! Готово, готово, готово.